вечерва и утре вечер на големата сцена на Националната опера и балет. Заспаната убавица од Чајковски. Ке разговарам со раководителот на маркетинг Благоја Петковски. Добро утро, како сте, Благоја? Добро утро и поздрав до гледачите на македонската телевизија Македонија на утро. Така е, ви благодариме секогаш сте расположени и навистина сте пријател на утринската програма. Како што споменав, вечерва и утре вечер преубава балетска представа за публиката што ја сака ова уметност. Ајде да објасниме позната балетска представа. Позната, барана и затоа ја поставуваме за спаната убавица. Вечер, тоест утре вечер на 7 Марија Кичевска-Шокаровска игра главната улога, додека на 8 ќе ја игра Христина Нахевска со нашите други солисти, ансамбли и така натаму, по диригентство на Бисера Чадловска. Потоа Дамата со камелии, на 16 операта Боеми со наша екипа. Дамата со камелии е поставена на 20. Да, додека операта Боеми е на 16. Редоследно ги кажав балет и опера. Со тоа завршува месецот март. Веќе во април Лебедово езеро, сага, молитви и подготовки за мајските оперски вечери. Тоа се работи операта. Веќе во подготовка поставување на Трубадур на 9 мај со домашни и странски учесници. Инаку за гледачите да кажеме дека Вердиевата опера е поставена за прв пат во Македонија 1951 година во Македонскиот тогашен народен театар кога сме биле заедно. 2007 година е возобновена и 2008 е повторно поставена. Сега од 2008 до 2024 година поминала долг временски период и за повозрастните, а и за помладата публика е добро и да се подсетиме и да видат нешто ново. Така е. Веќе навиду можеби за некого изгледа има уште време за мајските оперски вечери, меѓутоа кога се подготвува една таква, како да кажеме, мегаломанска манифестација, каде што навистина има стотици уметници, учесници и повеќе, навистина која што трае па еден месец и секогаш на големата сцена на Националната опера и балет се представи светски познати оперски представи. И уште еднаш само сосема на крај ќе ве вратам за спаната убавица. Има се уште карти? Да, има билети, но секогаш нели велиме да не чекаме до крај, треба да се набават на време, затоа ја публикуваме публиката, на време да се обезбедуваат секогаш билети. Тоа значи и за мајските следниот месец веќе ќе бидат пуштени билетите. Знаеме дека за мајските како секогаш треба на време да се обезбедат, бидејќи има побарување, и да кажеме веќе за мајските дека ќе имаме оваа година и гостување на цели ансамбли. Значи на 16 мај гостува Софиската опера. Режисер е Пламен Карталов, тој е наш добар пријател на куќата, наш соработник, режисер кој во светот работи, а овде имаше, мислам дека треба да се спомне, Лидија од Македонија, операта. Очекуваме и од другите центри, како што е Сараево, Марибор, можеби и некој друг, цели ансамбли да гостуваат на... Многу атрактивно. Па да. И привлечно. Да. Навистина, можам да забележам дека веќе ја имате возбудата за мајските оперски вечери, подготовките на големо. И меѓутоа, мене ми е особено драго што токму на утринската програма можеби имавме и примерно неколку информации што се однесуваат за мајските оперски вечери. Благоја Петковски, навистина ви благодарам што одвоивте време да се вклучите во утринската програма, да не информирате и за вечер, за утре вечер, за заспаната убавица,
целосниот репертуар за март, април, а веќе навлегавме и во мај месец, да. Така, се гледаме во следна прилика. Ве очекуваме. Убаво. Ви благодарам уште еднаш.